телевизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столен Аумов и компанија. Погрешно место, погрешно место, дечки, дечки. Ајде сите вон кај. Надбор. Мартин, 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 Мартин. Мартин, на која полиција да се јавиме се? На заменската, дополнителната или на министерската? Може на било. Чавков или Оливер, прашање е сега да се биде или не. А за Столе, Столе одамна е даден. Како беше тоа песната? Еден Столе имаме. Иле? Столе имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Столе на ум. Македонија, Македонија са, не сум толку претенциозен. Доволно, ова беше запознавање со нашиот Иле Кикиритков, кој што ке не води со музичките желби и избор, што се ми така натаму. Добро вечер, Македонио. Добро дојдовте во Ноќниот експрес. Добро вечер и од мене. Ако сте во Ноќниот експрес, тоа да тргнеме. Столен Аумов, Мартин Богатиновски од мојата десна страна и без твитержи не се може, они се... Модерното време. Ух, одлично време. Зоран Гега Мажовски. Да, одлично време за протести и за твитање на протести. Еве да почнеме само што на што е актуелно и што во моментов можеби ќе ги заинтересира нашите пријатели. Вели Слободан Јаковски, режимот не е ошечер па да се истопи на дошт. Вчера пак хаштаг протестирам зашто почна да апсат. Имам Величковски, ова веќе не се издржува, рече шкелето пред владата и падна. Добар си како музикант, а слушате го овој најдобар. За Твитер. У, а овој е најдобриот е сега. И актуелен. Значи со знаеш и Телеграм што е? Еве телеграмската. Горан Ман, сестра кани брата на протести, ајде брате да протестираме. Јофе. Како вонреден гостин. Како вонреден професор. Лека титула, вонреден гостин, член. Почесен член на библиотеката. Добар ден, член на библиотеката. Дел сум од проектот Libertas порталот. Коза Ностра? Коза Ностра исто така. И протестирам. Протестирам, да. Против тоа кого? Ми е. Против кого? Против кого? Кого? Па против мафијата, за кого? За за слобода, за демократија. Добар. Да. Добар одговор. Овие што влегува преска ги биде. Да, да, да. Двете групи влегува. Зошто да ги спречи да не ги пушти? Јас мислам дека најдобро е двете групи да заминат пред председателската вила и таму да протестираат. Па да, малку е проблематично, знаеш, со контрапротестите, многу се абсурдни, бидејќи, знаете, еве, јас протестирам против одлуката, та, не знам како да ја наречам, одлука на председателот за помилување на луѓе осумничени за тешки криминали. Имате од друга страна луѓе кои што контрапротестираат. Знаете, абсурдно е тоа, не знам за што контра протестира, дали е тоа за, бидејќи тие се за аболиција на криминалци или се за аболиција само на одредени криминалци. Готвена ли е режија? Започнуваме со уште една наша неделна дружба овде на АЛН телевизија во новото 15-то издание на Рапорт со Јофе и денес најактуелните и најјаки теми само во ова шоу. За почеток, фокусот на вниманието на јавноста во последно време најмногу е насочен кон проблемот со името и членството во НАТО и Европската унија. Зборуваме и за невработеноста и сиромаштијата и слични такви теми, но сепак забораваме на најважниот и најголемиот општествен проблем. Се прашувате за што зборувам? Погледнете. Бла, бла, бла. Лавовите за водово, триумфалната капија за канализација, ни знаеме тие ваши приказни. Да изградете нешто, вене, туку се жалете. Убаво им викат од ВМРО, ние барем градиме нешто што ќе остане, неков вас само да крадеме. Јас ви гарантирам, море ако треба и ќе подпишам со двете раце дека ВМРО никогаш не би обвинувале на ваков начин, доколку некоја СРСМ се реши да гради плоштад, споменик или што и да е такво. Бранко, ај бе на избори. Бранко, ај море, Бранко бе, а бе ајдо на избори, Бранко,
Ајде, Бране, ајде, ајде, стани. Ќе се успееш, нема да стигнеме на изборите. Бранко, ајде на избори, мислам, нема смисла ова твоја страна. Бранко, бе, ајде, дојди да си играме држава. Бранко, бе, каде си тргнал? Поседи, ќе ти сваревме кафе. Види го, си замина. Аве, Бранко, бе, Бранко. Кога би го правил ова сега? Чека малку, вие нешто овде сте сечеле, лепеле, па, монтирале, креирани се, креирани, прелепувале и креирани, креирале. Така, креирани. Да, тоа не сум јас, и, односно тоа е мојот глас, ама сте измонтирале нешто. Ги има сите во специјалното јавно обвинителство и ги има пола Македонија, така да. Да. И мислам дека од Белград, од Приштина, од Виена, од Тирана може ке пуштаат нови овие денови, а? Да, може. Вака, која би правил? Поново. Добро. Сега кој ќе биде Бранко? Заев, нема, или... види, тоа е трагично дошо. Или ова е од пред ова е пролетта 2011-та. Сега сме пролет 2016-та. И ништо видиш, не е, на 5 години подоцна стварно ништо не е променето, бидејќи тоа ајде на избори, да, Грујо му вика на Бранко ајде на избори, сега му вика на Заев. Министерот дополнителен, контраминистер. Заменик за внатрешни работи се вика Митко Чавков. Ама повеќе му прилега презимето Соколов. Има око Соколово. Слика и фаќа се живо низ цело Скопје. Ниту еден демонстрант не смее да му прелете. Може да му избега, да го снема, да се скрие. Да го бараат, ама сликане со извонредна квалитетна резолуција. Пас горе и се заканува, внимавајте што правите, сите ви имаме, сите сте сликани, се се снима. Како тоа за протести работат камерите? За криминал се секавате или се исклучени, или баш тогаш се расипале, не работеле. За новинарите не работат, ниту за Маријано Доказ, ниту за Саше Политико, што ги натепаа. Кој им е крив што ги тепаат надвор од видното поле на Чавков? Чавков око Соколово. Своевремено да ве подсетам, кога министер за внатрешни работи беше Јубе Бошковски, новинарите, Сдруженијето на новинарите на Македонија, протестираа под мотото «Овде сме, тепајте». А сега ќе треба да го менуваме мотото. Ќе треба да протестираме под мотото «Снимајте, уклучите камерите, па тепајте». Или «Овде сме, тепајте». Да, «Овде сме, снимајте». Јас би сакал да му заблагодарам на дополнителниот заменик министер Чавков за вниманието кое што ни го пружа на нас демонстрантите. Знаете, јас секоја се облекувам убаво за протести, истоширан, може малку небричен, ама секога симпатичен за окото Соколова на Чавков и екипата од МВР и УБК, затоа и многу млади има на протестите. На протести може и женска да фатиш. Може, апсолутно. Прекрасни девојки има таму. Прекрасни девојки. Да, да. Нокен Експрес со Столен Аумов и компанија. Прчковски, Јубомир Данаилов на прашање што ќе се случува понатаму со кризата во Македонија, одговори. Па не сум јас баба Ванѓа, веќе тешко кој може да предвиди што ни следува после неколку непредвидливи, изненадувачки и неочекувани потези и пресврти што ги направи власт. Се друго демека работа на Нострадамус. Кикиритков, би те замолил нешто борбено така, може да ми оцвириш? Ајде, Столе, специјално за тебе. Во борба, во борба, во борба, македонски народе, народе, за сета народна слобода, со песни радоселе. Во борба, во борба, во борба, македонски народе, народе, за сета народна слобода, со песни радоселе. Тоа со поетот исто како со новинарите. Ако не знаеш што да прави, оди новинар да држи микрофон и да... А терен, таму шо ќе му кажат да постави прашање и така натаму. Со поетите не е така, нема наменска поезија. Имаше некако Мајаковски на времето, во социализмот имаше славање. Сега имаме славање на лидери, на убава ситуација, на победите, на триумфалната порта. Најпрво, имаме таква наменска најпрво, поезија. Најпрво, добро вечер, фала за поканата. Голем поздрав до канал 77 и до тебе лично за овој немалку интересен модел на водење на емисија. Веднаш би се надоврзал со она грандиозна
грандиозно издание во кое се упевуваше некој си познат Лигуш од Радовиш, не знам, имал пари, па некој познат писател и професор пишуваше за него. Добро се, немој го шифри да зборуваш, те почитувам како гостин, ве почитувам како гостин, Венко Андоновски. И хонорар знаеме колку, меѓутоа тоа не значи дека не е писмен, дека неговите дела не се добри од писателски. Инаку, ма, оваа позната фраза е на Крлежа и ма, осен за поетите и за новинарите во денешно време е доста актуелна и за политичарите, затоа што гледаме буквално написмени луѓе како од градинка наедно стануваат политичари и она, преку викенд, после пијанство се будат во понеделник во државни фатели. Мислам дека кој да дојде во контекст на иднината со или без избори, мислам дека кој да дојде на власт после овие, ќе има таа тежина на лицето и сите проблеми кои ни ја остави овие. Може, затоа што Братислав Димитров слуша нашиот гостин од другата страна на линијата, телефонски го клучуваме. Дали се слушаме, Димитров? Да, да, да. Е, малку погласно, само да ме подсетите, бевте кандидат за градоначалник која година и... Не е на тема, одамна е, сега има партуелни. Мислам дека нема... Како сакаш, нема потреба се тоќи... Добро, како граѓанска опција, да речи. Да, да. Вака, Братислав Димитров имаше колумна во дневник од публика. Да. Како го замрзив социализмот, а не го засакав капитализмот? Е, може ли да парафразираме? Како го засекав ВМРО ДПМН, а не го замразив СДСМ, или го замразив? Па, најпрво добра вечер на сите во студиото и на вашите слушатели. На самиот почеток сакам да кажам две работи, за кои мислам дека се важни пред било што да почнеме да дискутираме. Сите ние сме одговорни за искажаниот збор и за нашето делување и треба да внимаваме да не ја влошуваме ова и така лоша ситуација и секој од нас да се потруди да ја смири и да ја следе на вистинската мерка. Втора работа, сакам да кажам дека во полемика, ама апсолутно не е важно кој е во право, туку кој е љубезен. Јас ќе се обидам да видам љубезен. Парафразата ви е политиканска, неадекватна. Значи, не ја прифаќам. Моето мото е кристално чисто и јас сум сигурен дека и ајде да не испадам нескромен, но и славниот Ноам Чомски ќе се сложи со моето мото. Моите колумни се пишувани според тоа мото. Е, сега, ако вадиме од контекст, испадна дека само мразам или само сакам некого, но тоа не е вистина. Добро, нема да бидам злобен и да продолжам понатаму, само ќе прашам дали се уште не успеавте да го засакате капитализмот? Не, никако. Затоа што јас, за разлика од овие демонстранти и опозиционери и нивните поддржувачи, кои биле среќни да оптекнат шаторче во Андон Дуков, синдикално одмаралиште, и да добијат ЕПП, ја во тој период сум живеел во Лондон, Норвешка, Амстердам, значи сум живеел во тој систем и не сум го учел од комунистички брошури. Митко Гогов е тука. Брато. Тука е Јофе. Здраво и од мене. Можете разговарате, прашања си поставувате. Го слушах сношти твојот колега, сега и тебе те слушам от и првата реченица, ко се обрајкиш кон протестираме, дека вие не повикувате на насилство. Кога ти си слушнал дека това граѓанско движење протестирам, повикало на насилство? И под прашањето би било, како може да викате от и два скршени джама со пејсе јајца, се по-голема штета за државата от криминалите кои вие ги покривате со вашето движење? Фала ти ако ми одговориш искрено. Прво, вие не повикувате на насилство, го практикувате насилството, што е очигледно. Тоа е прво. Значи, во најдемократските држави, ја бев во Штутгарт пред 5 години и ако се согласиме дека Германија е демократска држава, може?
Дали се согласува? Да. Аха, добро. Добро. Значи, во регуларна процедура се изгласа детален урбанистички план. Едно паркче, во едно паркче мало требаше да се гради нешто и протестира исто овака како вас. Дали ја читаше денешната репортажа во Guardians дека по не знам кој пат светот не гледа како највулгарен кич изграден во 21 век? Кога веќе ми зборува за урбанизам и за градежништво. Нашата инфраструктура е најсмешна, посмешна и од Дизнилен во моментот. Да, а дали се читал ти други извештаите што се воодушевени луѓето од тој изгледа? Или ти само ги бираш тие што тебе ти одговара? Да, ние сме цело време селективни за вас, иако по 24-7, како што вие работите и ние така работиме на интернет, да. Јас еднаш кажав, ние не сме ни од ВМРО, ни од СДСМ, ние сме од интернет. Да прашам ја нешто, може ли? Повелете. Дали ти имаш докази кај тебе за криминал? Екзактни. Како можеш да обвинуваш? Ја немам никакви докази за никол, за криминал, затоа што не сум ни судија, не сум ни инспектор, не сум ни полиција. Како може мене, мојот морален интегритет не ми дозволува да прогласувам никого за ништо, ако не сум комплетно убеден за тоа? Народот не пие нафта, нема пари ни за чоколади, но слуштавме многу бомби. Фала многу од мене. Господине Димитров, Јов е тука, дали се слушаме? Се слушаме, ајде. Е, вака. Значи, мене ме интересира зашто контрапротестирате вие овој период, бидејќи еве зборувате дека дали имаме докази за криминал. Директно ќе одговорам. Прво, моето прашање имаше претходни многу аболиции, дали вие негде некој се појавивте да испротестирате? Јас сум роден 1989 година, така да... Добро, татко ти ќе ти каже или дедо ти дека имаше аболиции, па... На тие митинзи ставете го и таа графа на протест. Тоа е прво. 2016 година, значи ве молам за денешно време, јас планирам да живеам во оваа држава и ме интересира за денешноста, за еднината. Тоа ми кажуваш ти мене, Шекспир кога е роден? Да не можам да зборувам за Шекспир или за антички драми, шо? Какво оправдување? Не, ве прашувам за конкретни одлуки на председателот. Дали вие ги поддржувате тие одлуки? Ја не поддржувам, дечко, ниту еден криминал во ниту една форма и ниту едно насилство. Тие што ме познаваат со детели го знаат тоа. И па дојдете со нас, протестирајте. Не со вас, не доаѓаме, затоа што јас прво не го разбирам тоа што е шарена револуција. Таму имате вие убици, терористи, имате... Зборувате за помилуваните? Рамо до рамо... Момент само, рамо до рамо протестирате со луѓе што се залагаат за подобро на Македонија, тоа вас воопшто не ви пречи. Господине Димитров, ви благодарам за гостувањето, макар и телефонско. Ние на тукот имавме една најава, гостите се плашат да дојдат. Но вие покажавте храброст, ви благодарам уште еднаш. Информираме или манипулирате? Не, информираме. И дебатираме, разговараме. Најцрн реал социализам, немаше друг начин. Еве, имате избори, повелете, гласете се. Благодарам за гостувањето. И веројатно ова комуникација на Братислав Димитровски на она неговото дека не сака да биде во шарена револуција на поканата на Јофе. Еве вака и одговор на еден твитерџија, вели мош и зајавувањето ќе го караат. Се дали ќе го караат, што сака да каже. Океј. А она што ни остана меѓу другото, поздрав за нашиот музички илустратор, односно за, како што вели Иджи, детето со гитарата Алал, значи Алал, 4 букви големи. Најдобар вовед во ова сега што следува, мислам дека ќе биде една песна или ќе мора мала промена во сценариото. Која ти е најкич, најтежок киш, така, патос? Може ли нешто такво да, на кој сакаш јазик? Мене ќе ме казнат, не е проблем. Стави јој, ја знаеш ли, крсти воју, ноге смрдо, или љубише, како беше? Турио љубише, пиво да се лади, може? Ајде. Ова е од Рокери Сморао, инако ова е, не е кич, туку ова е сатира. Сатира? Да. Одговара, браво. Рокери Сморао се многу сериозно. Добро. Унаводни си ме. Оромат љубиша, коси оливаду, па прилего да одмори у дебелем ладу.
dok potok žubori i cvrkuću ptice, svrnula Darinka da usmije lice. I taman se nagla vode da zavati, kad li joj se zabezegnut pogled suno vrati. Turio ljubiša pivo da se ladi, pa zaboravio flašu da izvadi. Turio ljubiša pivo da se ladi, pa zaboravio flašu da izvadi. Pred čas i polovina koja je vidav me prvata karikatura početak od tije konturite, rekov deka mi liči na iznogot Jofe. I tuka su stripke se poslužam kako žalostna sova od komandant Marti, stripovite se. Da. Меѓутоа, мојата, зашто толку намрштен, сериозен? Ако е од шарена еволуција, треба да ја насмејам, треба да ја оптимистички и така во... Ке станаме такви кога шарена револуција ќе ги постигне целите. Прв пат во новинарската кариера, во водителската, како сакате. Имаме точно време да завршиме, значи, Маджо, ке треба да видеш краток изведок код социјалните медиуми со најинтересните коментари. Хајлајт. Заменик министр за внатрешни работи Чавков и поглаварот на МПЦ господин Стефан упатија заеднички апел до сите православни верници да ги вапсат великденските јајца исклучиво во црвена боја. Чавков додаде дека домаќинките што ќе ја напуштат оваа вековна традиција ќе си дадат слобода да бојат во повеќе бои, ќе бидат повикани на информативен разговор. Е сега, од своја страна пак архиепископот господин Стефан рече да не се сквернават Свети Никола и Свети Ѓорге. Јас ќе додам и Свети Заев, и Свети Јупчо, и Свети Бранко. Да не се кршат и вапсуваат објекти, туку јајца, да живееме сложно и во мир со криминалците кои се наши браке. Повика по главарот господин Стефан. Толку. Нема мудрување. Пријатно се гледаме, се слушаме. Водител Столе Наумов, извршен продуцент Горан Гаврилов, продукција Канал 77, април 2016.